Со оперативните мерки за вработување до сега се опфатени 11.300 лица, од кои 66% се млади, истакна денес Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Особено сакам да ја истакнам високата реализација на оперативниот план за вработување, мерката самовработување, 100% реализација, мерката за IT вештини, IT обуки за младите, 100% реализација и генерално самиот оперативен план за 2021 година имаше успешна 94,6% реализација.